Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Советот на општина Штип одобри потенцијална продажба на дел од акциите на фудбалскиот клуб Брегалница. Соломон Петар Франк е потенцијален инвеститор кој би можел да го превзеде клубот. За две штипски клиники постојат сомнежи за непотребно извршени операции, како и за пациенти кои биле несовесно упатувани на хируршки интервенции, тврдат од Министерството за здравство по последните истраги на странска комисија. За прв пат и Виница ќе маршира за Ангелите од Кочани оваа сабота во 17 часот и 5 минути на плоштадот Ангел Винички. Од Здружението 16 март велат правдата и натаму ќе се бара до крај. Со кренати чаши и гласна музика, дел од матурантите во Штип денес го слават завршувањето на средното образование. Од вечерва почнуваат нивните прослави во рестораните. Следниот период доста важен за сите нив. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.